4. април 2018 година, почитувани гледачи, во продолжение на нашата програма ќе гледате вести. Вчера попладне иницијаторите за спас на градскиот парк во Кавадарци одржаа граѓански собир. Кавадарчани кои се одзваа на поканата беа примени од градоначалникот Митко Јанчев, кој заедно со представникот секторот за урбанизам ги презентираа хронолошките настани околу носењето на урбанистичкиот план во 2013 година, со кој е дозволено градење во непосредна близина на паркот. Градоначалникот Јанчев го повтори ставот дека ќе се зголемуваат зелените површини во Кавадарци, а силно ќе застане против било какво уништување на зеленило. Од иницијативата се задоволни од средбата и најавуваат соработка со општината за подигање на екосвеста кај граѓаните и дека ќе покренат постапка за ревизија на спорниот урбанистички план пред Државниот инспекторат за урбанизам и градежништво. На денешната иницијатива за спас на градскиот парк, единствена цел и најголема кажување од моја страна беше да им ги презентираме стариот генерален план, новиот генерален план, урбанистички деталните планови во делот на урбанизацијата на град Кавадарци, поготово на Тисенска улица и тоа што значи околу градскиот парк. Успеавме заедно со граѓаните кои ќе биат денеска присутни да увидиме дека целовкупната инвестиција или градба која се прави во зградите е согласно урбанистичките и генералните планови, завршена од претходните структури на локални власти. Втора работа, воопшто тие згради не навлегуваат во градскиот парк како градски парк, него се надвор од зоната на градскиот парк. И трето, висината на самите згради е ограничена на приземје плюс 3 ката, така да не станува збор за високи градби и за големи градби. Јас секој градоначалник, заедно со иницијативата и со граѓаните кои ќе разговарат, некои беа дојдени и надвор од оваа иницијатива, некои со иницијативата, направивме заеднички заклучок дека треба градскиот парк да го негуваме малку подобро и да го прошириме како градски парк. Стоиме позади таа иницијатива, работиме на прибирање на податоци, да направиме елаборати и проекти за проширување на градскиот парк, па да видиме во која насока можеме да се движиме исток, север, запад, и со каква шума да го пошумиме, исто така да го подобриме малку хигиената и одржувањето на градскиот парк, кој што е еден од приоритетите на општина Кавадарци и на јавното предприятие Комунарец. Градскиот парк за нас е еден многу добар среден објект кој што ги има од 54 година, односно направен ете во времето на Лјупчо Шкартов. Сите знаеме како се направило, зошто се направило, а ние сега како генерации треба барем да го прошириме тоа или да го доградиме. Така да мислам дека не е само да го одржуваме. Сакам тука во контекст на тоа да спомнам дека објектот кој што е во самиот градски парк или винска куќа, како што го знаеме, дека тоа ќе биде вински музеј. Нема се користи за комерцијални цели, нема се користи за ништо, ќе биде на локална самоуправа во соработка со винарството, визме ќе направиме вински музеј за посетители на наши гости, туристи, странци, да имаме едно винско представување. Така да мислам дека имаме заеднички заклучок и дека општина Кавадарци транспарентно и во интерес на граѓаните се завршува натки работите. Задоволни сме од средбата, значи увидовме некои работи, иако ќе побараме и да биде доставено до јавноста целиот првен ГУП, па после и ДУПот со последната измена у 2013. Првично ГУПот е, мислам, генералниот урбанистички план е во 2003 година. Задоволни сме од соработката со градоначалникот, се потруди на сите да ни објасне колку што може повеќе. И ние испративме барања до градоначалникот и Совет на Обштина, што ќе ги разгледаат и ќе ги стават на дневен ред. Исто така сакаме да кажеме дека се совневаме во ДУПот кој е донесен во 2013 и за тоа ќе го испратиме на Државен инспекторат за урбанизам и градежништво. Друго, се надеваме на понатамошна соработка, сакаме да ги предупредиме сите граѓани за еколошка свест, да се трудат колку што можат повеќе. Овој град е на сите нас, треба да мислиме на идните генерации. Секое дрво што е исечено представува помалце кислород, секоја под батерија до штетен отпад, до представува уништување на почвата, токсикизација и се надеваме на поголема еколошка свест дека и општината ќе се вклучи во некои работи, да ја алармира граѓаните, да ги алармира
и дека ќе спроведе промовирање на на свест како што е првично намалување на моторните возила, користењето на моторните возила. Сите знаеме дека ние сме мал град, каде што од еден крај на друг, што се вика, се стигнува за 5 минути. Треба помалце да се користат моторните возила и повеќе да се застапат другите алтернативни како возила, да, како што е точак, мислам велосипед и други работи. Затоа се надеваме на понатамошна соработка и разбирање од општината. Градоначалникот наследува на состојба што во оваа фаза тешко може да се исправе. Тоа не е јасно нас, ние ќе извршиме барање за ревизија до Државен инспекторат за урбанизам и градежништво, да видат дали таму има некои незаконитости во цела постапка за изменување на генерален урбанистички план и детален урбанистички план следствено. Така што очекуваме одговор од нив. За тоа време бараме од Советот на Община Кавадарци, од градоначалникот, да временно ги стопират објектите во изградба. Исто така, со градоначалникот постигнаме една согласност за понатамошно проширување на површината на градскиот парк со нови насади и инсталирање на систем за полевање на паркот. Воедно сакам да апелирам до граѓаните, бидејќи ние сме, речиси, секојдневно посетители на градскиот парк, да внимават повеќе на хигиената во градскиот парк. Сведоци сме дека таму има многу вандализирање на урбана опрема. Сепак граѓанот го создава општеството. Сите ако не се избориме, значи мора секој поединец да внимава на тоа за да имаме подобро општество. Во име на Сдружение за заштита на животна средина Еко живот Кавадарци сакаме да дадеме една позитивна критика за оваа граѓанска иницијатива. Сепак граѓанската иницијатива укажа на недостатоците што биле направени пропусти во дупот, но тука има едно подлабок проблем. А проблемот е во тоа што Општина Кавадарци веќе деценијски нема донесено ЛЕАП и недостатокот е го гледаме кој е поради недонесувањето на ЛЕАПот. ЛЕАПот представува локален еколошки акционен план и доколку беше донесен, бил донесен, ќе се видело дека во ЛЕАПот, како највисок стратешки документ донесен од градоначалникот и од Советот на Општина Кавадарци, таму сигурно ќе пишувало дека на таа територија биле се дозволиви ниски градби, но не изгради. И од таму потекнува овој проблем. Иначе, еден апел до градоначалникот, до Советот, до сите граѓани, да ја подигнеме зелената површина, која што многу ни значи на сите нас, и да ги задоволиме оние светски препорачливи стандарди за процентот на зеленило во нашата средина во која што живееме. Ние имаме многу мал процент на зеленило во градот до сега, а мој апел е да се проектира во новиот урбанистички план да има барем 20% од градските и околу градските средини зеленило. Кавадаречката полиција со апел до жителите на Кавадарци и Росоман да бидат внимателни за време на продолжениот празничен викенд. По повод предстојниот празник Великден, полициска станица од обшта надлежност Кавадарци апелира до сите граѓани на општините Кавадарци и Росоман да посветат поголемо внимание на заштита на собствениот имот, личната безбедност и безбедноста на другите. Воедно, истите се предупредуваат за време на празничните денови да не го нарушуваат на никој начин јавниот ред и мир и да се воздржуваат од управувањето на возила под дејство на алкохол. Им се укажува на сите граѓани дека како и секогаш се должни да се придржуваат и да ги почитуваат позитивните законски регулативи од сите области. За сите девијантни и незаконити однесувања, полициска станица од обшта надлежност Кавадарци ќе ги превзема потребните мерки и активности за санкционирање на истите согласно своите законски надлежности и овластувања. Сите регистрирани такви појави и настани од страна на граѓаните да се пријавуваат на телефонскиот број 192, се вели во апелот од Кавадаречката полиција. Пронајдена бомба кај жител на Росоман, удрен пешак на улица во Велес.
Сопругата на 51-годишниот ЗМА од Росоман вчера пријавила во Кавадаречката полиција дека нејзиниот сопруг РМА 51 година, околу 5 години чува бомба во куќата. Веднаш по пријавата полициски службеници од ПС Кавадарци извршиле претрес во собите од куќата и била пронајдена експлозивната направа. Бомбата е одземена и предадена за ништење на службите во Дирекцијата за заштита и спасување, информира портпаролот на СВР Велес Верољуб Додевски. Во Велес пак на улицата Страшо Пинџур вчера патнички автомобил Citroen C3 со велешки регистарски ознаки, управуван од 66-годишниот ЛБ, го удрил пешакот МП 27 години од Велес. Од ударот пешакот се здобил со телесни повреди. Лекарска помош му била укажана во Велешката болница, а потоа бил пуштен на домашно лекување. Увид на местото на настанот изврши екипа од СВР Велес. Нова кампања на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата разбуди ги позитивните навики во сообраќајот. Пролетта е годишно време на будење, позитивно расположение и промени, а разбуди ги позитивните навики во сообраќајот е слоган под кој Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата ќе ја представи и ќе ја реализира новата пролетна едукативна кампања за одговорно учество во сообраќајот и за почитување на сообраќајните правила и прописи. Кампањата ќе се реализира во 4 тематски фази и ќе биде насочена најпрво кон едукација на возачите, а потоа и кон подигнување на сообраќајната свест за безбедно учество во сообраќајот на пешаците, мотоциклистите и велосипедистите, категории ранливи учесници во сообраќајот. Во неа, освен едукација преку социјалните и електронските медиуми, ќе се организираат и јавни настани, преку кои учесниците во сообраќајот ќе се запознаат со опасностите со кои се соочуваат во сообраќајот и ќе добијат совети како истите да ги надминат. Почетокот на пролетта е период кога интензитетот на сообраќајот постојано се зголемува, а со тоа се зголемува и учеството на ранливите категории во сообраќајот и бројот на сообраќајни незгоди во кои тие се учесници. Токму поради тоа, тие се главниот фокус на кампањата за будење на позитивните сообраќајни навики во сообраќајот. Намалување на бројот на загинати пешаци, велосипедисти и мотоциклисти е цел поставена во втората национална стратегија за унапредување на безбедноста на сообраќајот на патиштата. Оваа цел, сама по себе, представува јасен предизвик не само за Републичкиот совет, туку и за сите останати надлежни институции за подигање на безбедноста во сообраќајот на ниво достојно секој поединец слободно и без страф да учествува во сообраќајот. Во таа насока Републичкиот совет неколку години поред реализира вакви или слични едукативни активности, велат од Републичкиот совет. Разбуди ги добрите сообраќајни навики, успори малку, вози одговорно, не претрчувај на пешачки, внимавај со твојот велосипед, се дел од пораките кои ќе бидат комуницирани во рамки на кампањата. Интересни, директни и доволно јасни и прецизни за да предизвикаат брза реакција и во истиот момент да влијаат на оние со лоши навики во сообраќајот. Согласно сообраќајната статистика, во 2017 година на патиштата во Република Македонија животот го загубиле 34 пешаци, 5 велосипедисти и 7 мотоциклисти. Бројот на загинати велосипедисти и мотоциклисти е намален за 50% во споредба со 2016-та, а бројот на загинати пешаци е ист. Согласно овие показатели, минатата година ранливите категории учесници во сообраќајот, таргет на оваа кампања, учествувале со околу 30% од вкупниот број жртви на патиштата. И овој пат апелот што Републичкиот совет за безбедност го упатува до сите учесници во сообраќајот е да ги разбудат позитивните навики и да бидат позитивен пример за останатите учесници во сообраќајот. Истовремено Републичкиот совет подсетува дека почитувањето на сообраќајните прописи е најважното правило во сообраќајот. Јубилејни 55 години постоење денеска одбележа детската градинка Рада Поцева. По повод 55 години постоење, згрижување, нега и заштита на немалите, денес одбележа директорката на детската градинка Цанка Добринова, дечињата и вработените во неа.
Најпрво се положи свежо цвеќе во паркот на Револуцијата пред бистата на патронот на детската градинка Рада Поцева, од страна на директорката и најмалите згрижени во неа. Потоа следуваше културна програма во централната градинка кои беа главни актери толку најмладите. Директорката на градинката ја отвори програмата со обраќање на присутните и им се заблагодари на сите кои земаа дел од учеството за санирање на штетите на сите објекти. Во градинката започнуваат првите почетоци за развојот на секое дете. Првите чекори во нивното образование, радост, игра и другарување. Овој петгодишен патронат е една убава можност да се осврнеме на сите досегашни успеси кои ги издвојуваме заеднички, соочувајќи се со сите предизвици во изминатите 55 години. Но денеска, со посебно внимание, треба да се насочиме и кон иднината на нашата установа, кон нејзиниот развој, кон понатамошното воспитување и едукација на нашите млади поколенија. Почитувани присутни, веќе 55 години градинката Рада Поцева успешно ја остварува својата благородна мисија. Градинка по мерка на детето, во која детето ќе се чувствува среќно, сигурно и заштитено, градинка во која детето низ игра ќе расте и ќе се развива, во која детето сака да престојува и да ги задоволува детските потреби. Исто така, нашата градинка има и визија, а таа е максимална искористеност на објектите и опфатеност на децата, создавање услови за нивно квалитетно воспитание и образование со примена на најразлични форми и програми, дизајнирана според современите трендови и научни сознанија од областа на раниот детски развој. Градинката им помага на најмладите генерации да го осознаат светот околу себе, да ги научат првите животни поуки за семејството, за љубовта и меѓусебната почит, за односот кон природата. Ова е, верувајте ми, една голема одговорност на сите нас вработените во градинката Рада Поцева, бидејќи од овде младите започнуваат да се градат како личности, од тука ние го трасираме нивниот социјален, емоционален и интелектуален развој. Токму во овој контекст, овој голем празник би сакала да им го посветам на сите вработени во институцијата, целиот воспитно-згрижувачки кадар кој во изминатите години вложиле многу труд, енергија, љубов и топлина во воспитувањето на овие млади генерации. Со својата посветеност, својата стручност и креативност, вработените во установата повеќе од 5 децении ги свртуваат животните патокази во кои децата ги остваруваат животните вештини, кои им помагаат да се развијат во здрави и просперитетни личности. Почитувани присутни, дозволете ми во ова прилика да истакнам дека во текот на своето 55-годишно постоење и успешно работење, просториите во кои функционираше детската градинка Рада Поцева перманентно прераснаа во објекти кои нудат соодветни и современи услови за квалитетно воспитување и грижа на децата. Имено во изминатиот период со подршка на Општина Кавадарци и Министерството се реконструира и реновира веќе постоечките објекти, а наскоро ќе започне со работа и новиот објект со цел да го намалиме преголемиот број на дечиња во групите и запишување на нови кои се на листата на чекање за згрешување во нашата градинка. За крај би сакала со вас да споделам една мисла на познат филозоф кој забележал дека темел на секоја држава е воспитувањето на најмладите. Ке посакам и во иднина наш императив да биде воспитанието и образованието на најмладите, бидејќи тие се нашата иднина, иднината на нашето општество. Ние како установа и понатаму ќе продолжиме по зацртаниот пат. Пат кој што ќе биде исполнет со нови предизвици, нови достигнувања, нови празнувања и јубилеи. Овој пат е и наш и ваш, наши сегашни, идни, најмали и најмили. Затоа сме длабоко убедени дека уште долги години сите заедно ќе чекориме. На патронот присуствуваше и председателот на Совет на Општина Кавадарци, Ристо Сакалиев. Тој од своје име и од името на градоначалникот на град Кавадарци, Митко Јанчев, им го честита патронот на директорката и дечињата кои ја посетуваат градинката. И на присутните тој најави дека најмногу за една година сите дечиња кои чекаат ред за згрижување ќе бидат примени. На мене падна честа во отсутство на градоначалникот,
Од името на градоначалникот, Советот Локалната самоуправа, да ве поздравам, да ви го честитам патронот, да посакам прво здравје и среќа. Мило ми е што секогаш меѓу младите ми паѓа среќата мене да се појавам. Јас можам да дадам едно тврдо обечање, да кажеме дека наредна година веќе нема да има деца што ќе чекаат ред да влегуваат во градинките. Градоначалникот има тврд став заедно со Советот, таа работа што ги засега кавадарчани, еднаш да се реши во позитива, ден ќе биди кога децата нема да бараат место во градинката, него институцијата ќе оди по куќите и да ги собира децата во градинката. Условите, приоритетот број 1 е детето, да ги направиме да бидат на едно многу високо ниво и да станеме пример во Македонија, Кавадарци секогаш е прв по убавите работи, имиќот таков ние се надеваме дека ќе го задржиме. И посакувам на директорката успешна работа, да има голема соработка како што и до сега ја има, и благодарам уште еднаш за поканата. Утре се празнува Велики четврток, петок и понеделник се неработни денови. Следниот неработен ден за граѓаните од православна вероисповед во Македонија е 6 април, Велики петок, а после викендот исто така неработен ден ќе биде и вториот ден од Великден, 9 април, што значи дека следуваат 4 споени неработни денови. После големиот празник, следниот неработен ден е вторник, 1 мај. Споен викенд ќе имаме и на 24 мај, четврток, кој е неработен ден за сите граѓани на Македонија, а денот потоа 25 мај, петок, е духовден, кој е неработен ден за граѓаните од православна вероисповед. Утре се празнува Велики четврток. На Велики четврток домакинките рано пред зори вапсуваат јајца. Црвеното јајце е символ на Великден. Првите три јајца се вапсуваат на Велики четврток пред изгреј сонце, за да не ги види сонцето и затоа според верувањата не се расипуваат со години. Старите адети кажуваат дека взори на Велики четврток треба да се вапса барем едно црвено јајце. Расчистен одронот на патот на влезот на Велес. Целосно е расчистен одронот од Карпата на влезот во Велес, на регионалниот пат Велес-Градско, кој беше таму 13 март изутрината. Како што информира Благој Тевдовски, раководител во јавното предпријатие за државни патишта, во изминатите два дена патот е целосно расчистен од карпите, но поради безбедносни причини тој беше пуштен во функција денес. Изминатите 22 дена поради одронот од карпи на патот, сообраќајот се одвиваше преку автопатот Е-75. Затворениот пат представуваше голема мака за жителите на неколкуте куќи кои живеат од другата страна на патот и вработените од крзнарската индустрија Димко Митрев и кланицата Агрија. Втората етапа за трајно решавање на проблемот кој треба да следи, според професорот Јовановски, се методи кои се применуваат секаде во светот, како третирање на местото со прскав бетон и анкерисување, пошто зоната целосно ќе се заштити. Од културата, отворена изложбата Перизам или поетики ни слики од кавадаречкиот уметник Петар Наневски. Кавадарчани синоќа во галеријата при Домот на културата Иван Мазов Климе има можност да присуствуваат на отварањето на изложбата на кавадаречкиот уметник Петар Наневски, насловена како Перизам или поетики во слики. На почетокот на присутните им се обрати директорот на Домот на културата Александар Малинков, за да потоа дел од своето творештво презентира поетесата Гордана Бохулски. Актерот Диме Коцески читаше афоризми, дело на Петар Наневски, а уметникот Горан Боев говореше за опусот на Наневски и ја прогласи изложбата за отворена. Петар Наневски е наш познат сликар и писател. И во двете уметнички форми, сликарството и писателството, тој има дадено многу. Како што и самиот кажува, тој не става граници помеѓу овие две форми на изразување, туку зборот го гледа и чувствува како лик и боја, а во бојата гледа заскриена поезија. Во неговото творештво, сликарот и поетот заедно екзистираат и се подржаваат. Во својот најнов циклус на слики, работени во техниките гуаши и акварел, Наневски гради една романтична врска со неголемата револуција во историјата на уметноста, која се случува на почетокот на 20-тиот век, а тоа е зародишот на модерниот ликовен израз,
олицетворен во фовизмот и кубизмот како уметнички правци. Кај Најневски, фовистичкиот аспект го препознаваме во изборот на бојата кој му прекозира натурализмот со својот чист и жесток тон. Бојата е присутна со целата нејзина сила, колку што тоа може да го дозволи акварелот, но сепак останува скротена во кубистичкиот аранжман на самата композиција. Токму во спојот на овие две противречности, бојата нас против формата, Најневски го гради својот ликовен израз и ја создава својата естетска визија во однос на својот личен став за она што треба да биде хармонија и единство. Неговата поезија се објавува токму во моментот на препознавањето на оваа хармонија од страна на гледачот. Сликата и не може да биде прочитана на друг начин. Доколку него препознаеме ликот на незината убавина, како ќе ослушнеме зборот на незината поезија. Со своето огромно и значено творештво, Петар Најневски како сликар и како поет представува огледало инспирација за помладите генерации на уметници кои, следејќи го неговиот пример на посветеност и трудолюбивост, ќе успеат да го продолжат уметничкиот завет, што овој уметник го остава за себе. Благодарам многу. Изложбата прогласи за отворена. На крај на присутните им се обрати и самиот автор, Петар Најневски. Ова е доказ со изложбата да покажам дека уметноста е секогаш на почеток. Наспроти сите оние скептици кои упорно тврделе од Плиније, Платон, Хегел, Мондриан, Боске, дури и нашиот див Шкарлежа и други, и други, дека уметноста заврши и нема што да каже. Се лизнале малку, посебно е штета што Хегел, еден од најголемите естетичари и филозофи во светската историја, го рекол тоа, меѓутоа, веројатно, не мислел баш така како тоа што го рекол, бидејќи уметноста е бесконечна, таа се раѓа со секој уметник, со секој покрет на четката, со секое повлекување на пенкалото и со секој удар на глетото и чекано. Значи, уметноста почнува онамо каде што застанува реалност, а каде што започнува фантазијата. Во пресред на великденските празници, децата од градинката Фемо Кулаков Неготино во соработка со музејот на град Неготино одржаа ликовна работилница. Денес во музејот на град Неготино се организираше една посебна работилница по повод предстојниот голем христијански празник Великден. Директорке, ај вака да ги запознаваме гледачите, за каква работилница станува збор и кои се зеде учество на истата? Па во пресред на големиот христијански празник Великден, во пресред на обновувањето на вегетацијата, на природата, на доаѓањето на пролетта, во соработка музеј на град Неготино, детската градинка Фемо Кулаков од Неготино, организиравме една великденска работилница, во која што учениците, дечињата од детската граника зедоа учество со тоа што ги си ги покажува своите ликовни вештини во однос на цртање, боење на великденски јајца. Тоа сето беше замислено, едве и временските услови овозможија сето тоа да се реализира, да се организира во просториите во дворот на музејот. Своите ликовни вештини, своите цртежи се нацртани на посебен картон кој што го испечати музејот. Но од едната страна е зајче со јајца, со великденски јајца, од другата страна е празен лист каде што тие го нацрта и си ги црта великденските јајца, ги боја со различни бои. Како резултат на ова великденска работилница, во договор ние да си направиме една изложба на тие цртежи за датата и за временскиот период кога ќе биде таа изложба, накладно ќе се договориме заедно со детската градинка. Веќе спомнавме дека дечињето од детската градинка Фемо Кулаков зеде учество во денешниот настан
во музејот на град Неготино. И сега директорката ќе ни каже колку дечиња, од која возраст, да. Дали тоа се оние поголемите или... Да, значи во ова активност, овој настан, великденски настан, бидејќи не поканија од музејот, ние се одзвавме, секаде се одзиваме, нема проблем, дечињата од градинката, соработуваме со сите институции кои ќе не повикат. Со музејот имаме традиција, имавме и пред тоа со проектот Градот низ детските очи, беше многу убава активност. А ова сега учествуваа дечињата од четирите големи возрастни групи, околу 120 деца. Дечињата нацртаа прекрасни цртежи и сакам да напоменам дека ние имаме проекти и ова е, ние и во корелација со проектот традиција и обичај, а исто така и мултикултурализам, каде што се опфатени сите обичаи, сите празници, како сега, како овој ден, велите. Нешто друго во пресад на великденските празнувања во рамките на самата градинка имате? Да, ние секоја година традиционално во градинката имаме активности по повод Великден. Цела недела децата цртаат, моделираат, утре ќе фарбаме јајца, свештено лице ќе дојде во градинката да ми го објасни значењето на празникот Великден и многу други активности. Во изминатиот период имате и гости, ако не се лажам, од ликовната колонија од Кичо. Да, на 33. 2018 година во петокот во 20 часот беше отворена изложба на слики од 24-та интернационална ликовна колонија Кичо во 2017. Нова интернационална колонија имаше учество од 21 уметник, врвни уметници од 14 земји, како што се Северен Кипар, Индија, Иран, Казахстан, Бугарија, Романија, Словенија, Србија, Косово, Хрватска и Македонија, нормално. Ваква концентрација на моќен ликовен белек се случува, не се случува толку често, не само во регионот, туку и пошироко. Тоа е една од нашите културолошки настани во состав на програмата за работа на Обштинската установа музеј на град Неготино и кој што ќе имаме и повеќе настани натаму, за кој што ќе бидат од областа на археологија, етнологија, ликовна дејност, едукација, во соработка со Обштинските установи, национални установи, образовни институции и така натаму. Таква дејност, човек да се бави со таква дејност во организирање на ликовна колонија, која што е во поширок обем, па дури и во интернационални рамки, мислам дека човек треба да е целосно посветен на таа дејност. Како што се и организаторите на таа кичевска ликовна колонија, за која што можам да дадам само пофални зборови. Денес уште една хуманитарна представа организирана преку ПХВ проектот во малата сала на Домот на културата Иван Мазов Климе Кавадарци. Ученици од основното општинско училиште Тошо Велков Пепето од Кавадарци денес припремија хуманитарна представа во малата сала на Домот на културата Иван Мазов Климе за помош на соученик од нивното училиште и неговото социјално загрозено семејство. Театар на сенки волшебникот од Оз ја представија ученици од прво до четврто одделение под менторство на детскиот аниматор Микица Илова. Значи по повод ЦКА ПХВ програмата, тоа е Црвен крст во акција, промоција на хумани вредности која што се организира секогаш еднаш годишно во рамките на Црвен крст на Република Македонија, се организираше театарска представа, тоа е театар на сенки во организација на група ученици од Обштинското основно училиште Тошо Велков Пепето. Денеска на хуманитарната театарска представа беа присутни ученици од Обштинското основно училиште Тоде Хаџитефов. Представата е Волшебникот од Оз во режија на Микица Илова. Беше доста посетена од страна на учениците, тие беа доста заинтересирани за представата со оглед дека беа опатени ученици од прво до четврто одделение, му беше доста интересно. Сега планираме со оглед на тоа дека целната група ни е социјално загрозено семејство од Обштинското основно училиште Тоше Велков Пепето, планираме да
да купиме некои од потребните средства за токму тоа социјално загрозено семејство. Донациите ќе се собираат до утре, кога не е и последната представа, тоа е последниот театар на сенки. Утре ќе бидат учениците од Општинското основно училиште Димка Тангелов Габарто Дваташа и Општинското основно училиште од Гоце Делчев. Од спортот, квадаречките џудисти со 5 медали се вратија од силен меѓународен турнир во Ниш, соседна Србија. Џудо клубот Кожувченко од Кавадарци продолжува со освојувањето на медали од меѓународните првенства. Изминатиот викенд, џудо клубот Кожувченко настапи на силниот меѓународен турнир кој се одржа во Ниш, во соседна Србија, а истиот беше за помлади пионери и пионери. На турнирот учествува преку 400 џудисти од балканските земји пошироко. Џудо клубот Кожувченко настапи со 7 џудисти и освои 5 медали, и тоа 2 златни, 2 сребрени и 1 бронзен медал. Тоше Петров освои златен медал, а златен медал освои и Марија Илиевска. Згора на тоа Марија Илиевска ја освои и бронзата. Никола Петров освои сребрен медал, а Игнат Петров исто така се закити со сребрен медал. Останатите, Душко Јовески, Никола Јанев и Благој Тодоров, иако не освоија медали, прикажа одлични борби и покажа како се бранат боите на клубот. Да напоменеме дека Тоше Петров до финалето стигна со борби кои ги завршуваше за помалку од 5 секунди, а финалната борба ја заврши за околу 40 на секунди и во овој џудист има голем потенцијал. Никола Петров покажа одлични борби и истиот во финалето, благодарение на судијата, загуби во последните 8 секунди, бидејќи судијата му даде казна за неактивност која не постоеше и на тој начин го загуби златниот медал. Марија Илиевска во категоријата до 36 килограми, која е всушност неизина категорија, го освои златниот медал, а истата се бореше и една категорија погоре, до 40 килограми, каде го освои бронзениот медал. Тренерите Маријан Колев и Методија Трејановски, кои ја воде екипата на турнирот, се презадоволни од прикажаните борби и од подготвеноста на џудистите. Сега, клубот останува да се подготвува за државните првенства, кои почнуваат токму од месец април и се надеваат на добри резултати. Утре ќе биде се уште топло, но ќе има повремен слаб локален дожд, а во попладневните часови наместа врнежите ќе бидат поројни, проследени со грмежи. Врнежите ќе продолжат во текот на ноќта, во петок и во сабота предпладне. Поинтензивни врнежи се очекуваат во северните и источните делови, ноќта четврток кон петок и во петок. За време на великденските празници времето ќе биде стабилно, суво и релативно топло. Со временската прогноза завршуваме. Благодарам за вниманието. Имајте секое добро со нашата програма.